Подневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Денеска се одбележуваат 124 години од смртта на големиот поет и преродбеник Григор Прличев. Охриѓани дишат најчист воздух. ТАФ преговара со Eurowings за летови до Минхен и Дизелдорф. Авиокомпанијата Катар Ервејс денеска официјално потврди дека од 17. јули годинава ќе почне да лета на линијата Скопје-Доха-Скопје. Скопјани најчести купувачи на станови во Охрид во 2016 година. Во дневников избор на вести од светот и спортот, а ние започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Охрид со низа активности му оддава почит на ликот и делото на Григор Прличев. ТАФ преговара со Eurowing за летови до Минхен и Дизелдорф. Британската кралица Елизабета прославува сафирен јубилеј на престолот. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме поопширно за истите во дневникот во 16 часот и 30 минути. Останете со нас. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Охрид со низа активности му оддава почит на ликот и делото на Григор Прличев. Денеска во неговата спомен куќа беше промовирано адаптираното издание на неговата автобиографија, а беа доделени и наградите на првонаградените ученици по распишаниот конкурс на училиштето кое го носи неговото име. Со манифестацијата «Стихови и звуци за Прличев», денеска во спомен куќата на Прличев продолжи активностите посветени на едно од најголемите имиња во македонската литература, ловороносецот Григор Прличев. Во рамки на настанот, градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски ги врачи признанијата на првонаградените ученици по распишаниот конкурс на основното училиште Григор Прличев. Тој им честиташе на добитниците и им посака нивната љубов кон литературното соопштување на емоциите да биде мотивациски повод и за нивните другари и соученици да се занимаваат со литература. Вашите професори, но и ние, од локалната самоуправа, сме обврзани и имаме гордост да ја поддржиме и афирмираме креативноста на младите и на учениците, се разбира, зашто тоа е основен темел за формирање на здрави и образовно подковани генерации кои ќе не водат во иднина. Исто така, во рамки на настанот беше промовирано адаптирано издание на Прличевата автобиографија од авторот Славе Ѓорѓо Димовски, кој рече дека идејата за пишување на едно вакво издание се јавила пред два месеци за време на еден од часовите по македонски јазик, обработувајќи автобиографијата на Прличев со учениците како лектира. Имаше едно постаро издание кое што добро исто и тоа, Тодор Димитровски. Некако беше опоро за читање, бидејќи беше со доста архаична лексика и некои проблеми во синтаксата, ходејќи по патот на Прличев. Тоа ми даде идеја и времето ми помогна со тие тешки мразови во јануари да го направам ова издание и да го наменам точно за тие ученици. Значи, изданието на автобиографијата е наменето за помладата читачка публика. Промотор на изданието беше професорот Димитар Пандев, кој меѓу другото истакна дека да се приопшти денес Прличев на стандарден јазик, значи да се свати мислата на Прличев, неговата мисла што знаела мера и збор. Потегот на Прличев, ретко кој ќе го свати во негово време, го сваќаме денес, со сето она што сме го надградиле над преродбенското дело и над црковно-народната борба на Прличев, и го освежуваме повторно. Денес со творечкото разоткривање и осовременување на Славе Ѓорѓо Димовски. Вклопувајќи ги во диптихон, Славе Ѓорѓо Димовски му дава централно место на Прличевото преродбенско епохално дело,
зашто го вклопува меѓу просветителската идеја на Јоаким Крчовски, бездруго најчитаниот автор во Охрид во 19. век. Манифестацијата беше збогатена со настап на Охридскиот градски хор која изведе Прличевата 1762 лето. Во рамки на настаните посветени на ликот и делото на Прличев, денеска на неговиот гроб се одржа и панихида, а бројни делегации положија свежо цвеќе. Денеска се одбележува 124 години од смртта на големиот поет и преродбеник Григор Прличев. Училиштето кое го носи неговото име со положување на ловоров венец и свежо цвеќе на споменикот во дворот, ги започна чествувањата посветени на својот патрон. Со положување на ловоров венец и свежо цвеќе на споменикот во дворот, основното училиште Григор Прличев ги започна чествувањата посветени на својот патрон. Директорката на училиштето Силвија Мојсовска рече дека за нив ова е голем ден кој го чествуваат со голема радост и задоволство. И наставниците и учениците сите заедно овој ден го чувствуваме како навистина среќен ден, празник, убав, во кој го славиме името на нашиот патрон, да му оддадеме чест, почит. Сите ученици се ангажирани за приредбата, за игрите, за сите работи кои се потребни за да се одбележи овој ден. Патронатот им го честита и замени градоначалникот Ангел Јанев, кој порача никогаш да не се заборави аманетот кој ни го остави Прличев. Да го честитам и да им посакам Григор Прличев како патрон, како оне што го носи и името на нивното училиште, да не се заборави секако преку кажувањата на историјата, преку кажувањата на наставниците, преку сите оние работи кои што тој ги правил и преку се она што представува во македонската литература, македонската книжевност и се разбира во македонштината. Во склоп на манифестациите по повод патрониот празник на основното училиште Григор Прличев има подпишување на договор за соработка помеѓу училиштето и ГТ институтот, како и свечена академија. Охриѓани дишат најчист воздух. Според мерењата во месец јануари, воздухот во Охрид, Струга и Дебар е чист и во граници на нормалата. Велат од Центарот за јавно здравје од Охрид. Нашиот град е идеално место за дишење чист воздух, а причина е Охридското езеро, но и близината на планината Галичица. Со оглед на тоа што во моментов граѓаните на повеќе градови низ Македонија се засегнати со алармантната состојба со загаденоста на воздухот, охриѓани можат да бидат спокојни. Воздухот во нашиот град и според последното мерење е чист и во границите на нормалата, истакна доктор Лидија Симоновска од Центарот за јавно здравје од Охрид. Во Охрид имаме 4 мерни места, кај автобуска станица, старата автобуска станица, детската градинка, Јасна Ристеска, со карата Темхем, и општава болница Охрид, овдека напред ние пред сама Варскрсница поставено инката со боцата. Во Струга, морам да кажам и за Струга и за Дебар, пошто и тие подпаѓаат под нашиот центар, кај општата болница е поставено и градскиот пазар, во Дебар кај општата болница. Во сиве три града, и во Охрид, и во Струга, и во Дебар, немаме никакво загадување. Во Охрид се измерени 46,85 микрограма на метар квадратен, 81,22 и 85,80, а максимално дозволената концентрација на вкупниот остаток на аероседиментот е 300 милиграми метри квадратни на ден, што значи дека има многу голема разлика со нашите вредности, додава Симоновска. Овдека се уште имаме пробев, промаја, што би рекле, на ваздух, имаме движење на ваздух од планината кон градот и од езерото кон планината. И ради тоа ние немаме загаден воздух, се уште. Ама, ако продолжиме со градење на високи згради, посебно до крајбрежјето на Охридско езеро, е тогаш и овде истото ќе се случува што се случува во Скопје, во Тетово и во другиве градови на Македонија, во Куманово, кај што воздухот е загаден. Високиот процент на аерозагадување може да предизвика воспаление на дишните патишта дури и кај здравите лица. За разлика од Тетово и Скопје, Охрид е идеално место за дишење чист воздух.
ТАФ преговара со Евровинкс за летови до Минхен и Дизелдорф. Според ТАФ, изминатата година за нив беше успешна, затоа што продолжи високиот двоцифрен раст на бројот на патници. Истиот достигна вкупно 1.794.376 патници на двата македонски аеродрома, со годишен пораст од 15%. ТАФ Македонија преговара со германската нискобуџетна авиокомпанија Eurowings, која е дел од групацијата Lufthansa за воведување авиолинии Скопје Минхен и Скопје Дизелдорф. Од ТАФ нагласува дека по првичните преговори деновиве представник на Eurowings во Скопје устварил средби со менеджментот на ТАФ Македонија и представниците на маркетинг одделот на ТАФ аеродроми од Истанбул, како и со надлежните владени институции и туристичките агенции од земјава. Eurowings со седиште во Дизелдорф е дел од групацијата Луфханза и се смета за нискобуџетна авиокомпанија. Лета до повеќе од 140 дестинации во над 40 земји во Европа, а позната е по добрата мрежа на рути до атрактивни туристички локации за одморање. Лета во повеќе земји од регионот како Албанија, Бугарија, Хрватска, Србија, Косово, Црна Гора, Турција. Преговорите со Eurowings е дел од нашите маркетинг активности кои постојано ги спроведуваме со цел проширување на мрежата на линии од двата македонски аеродрома. Вели Алпер Ерсој, генерален директор на ТАФ Македонија. Според него, ТАФ аеродроми постојано преземаат слични активности, одржува состаноци, преговара со авиокомпанији и тур оператори, меѓу кои и посета на полски и француски тур оператори на Македонија и на Охрид. Минатата година, што резултира со конкретен договор и од оваа летна сезона, најголемиот полски тур оператор ќе почне со летови од Варшава и од Катовица до Охрид. Во 2016 година ТАФ во Македонија го донесе најголемиот од европски тур оператор Томас Кук, што отпочна летови на рутата Брисел-Охрид, а во исто време стартуваа и чартерите Охрид-Белград на Ер Србија и Охрид-Телавив на Аркија. Од Скопскиот аеродром минатата година беа отворени 4 нови линии до Берлин, Копенхаген, Братислава и Хановер со Визер. Авиокомпанијата Катар Ервејс денеска официјално потврди дека од 17. јули годинава ќе почне да лета на линијата Скопје-Доха-Скопје. Најави министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски. Сакам да информирам дека авиокомпанијата Катар Ервејс официјално ќе започне со летови Скопје-Доха-Скопје од јули оваа година. Како што ни информира од Катар Ервејс, авиокомпанијата ќе почне со процедури за добивање на потребни дозволи за летање и веќе од 17. јули ќе го воспостави прв лет од Скопје кон Доха. Се работи за една глобална авиокомпанија која ќе понуди нови можности за сите македонски граѓани директни летови кон Блискиот Исток. Со ова се реализира уште едно наше залагање, а тоа е зголемување на бројот на достапни линии. Последниве неколку години авиосообраќајот во Република Македонија постигна вистински напредок, како од аспект на бројот на патници, така и по бројот на нови дестинации. Минатата година ја завршивме со рекордни 1,8 милиони патници, што поминали с двата аеродроми, што представува трикратно зголемување споредбено со пред десетина години. Во однос на бројот на дестинациите, исто така постигнавме рекордна бројка на нови дестинации, сето тоа се поради политиките што ги спроведуваме во оваа дејност. Денес имаме преку 30 дестинации, од кои 25 се достапни преку ниско буџетните компании. Ќе останеме на истиот курс со истата политика, а тоа е привлекување на нови авиокомпании што ќе понудат нови дестинации и секако со пристапни цени на билетите. Ако во 2005 година имаме некоја информација кои се превезеле број на патници од двата аеродроми од прилика 560.000, во 2016 година веќе имаме 1,8 милиони патници. Ако на аеродромот Александар Велики во 2005 година сме имале околу 526.000 патници, 2016 година имаме 1,6 милиони патници. Бројот на превезени патници на аеродромот Свети Апостол Павле Охрид во 2005 година биле околу 54.000 патници, а сега имаме во 2016 година заклучено преку 142.000. Со ова покажуваме дека сите оние мерки влада што ги носи се добри мерки, дека граѓаните ќе ги добијат сите оние бенефиции ние што ги спроведуваме и затоа ќе продолжиме со истите мерки, со истите политики за да имаме нови дестинации, а секако и да имаме подобри цени на билетите на секаде на сите за сите дестинации кон светот.
Со учество од 50% од вкупната продажба, Скопјани и граѓаните од други делови на Македонија биле најчести купувачи на станови во Охрид во 2016 година. Тоа според агентите за недвижности е показател дека градот се шири и му се потребни нови станови, за да се зголеми понудата која моментално ја задоволува побарувачката. Изминатата 2016 година најчести купувачи на станови во Охрид биле клиенти од Скопје и останатите делови на Република Македонија со учество од 50% од вкупната продажба, од кој околу 20% со намера преселување во Охрид. Потоа следат нашите иселеници и странците со 30% од продажбата и остатокот 20% се охриѓани. Сето тоа е еден добар сигнал дека градот ќе се развива во иднина. Цениме дека покрај туризмот и градежништвото, само планско, нели, за да не се наруши она еко баланс на езерото и на градот, значи еколошката структура, значи ќе овозможи луѓето да имаат квалитетен живот и да се развива и во таа насока. Во однос на понудата и побарувачката на станови, Спасеска Цветковска вели дека понудата на станови во Охрид е задоволителна, односно ги задоволува потребите на побарувачката. Веќе се отпочнати и некои нови градби, кои според неа дополнително ќе ја збогатат понудата. Очекуваме во следниот период исто така да се дооформи урбанистичката документација на неколку локации, да започнат уште неколку нови згради, а се разбира и да се донесат нови урбанистички планови, кои што ќе придонесат повторно да се зголеми градбата, се разбира со една соодветна динамика, како што претходно напоменавме, за да не се наруши екобалансот на градот. Според проценките, изминатата година во Охрид се изградиле околу 200 станови. Охридската екипа Охрид Топ Тим ќе учествува на меѓународниот турнир Балканика Куп во Сандански, Бугарија. Нашите најмлади фудбалски надежи ќе се надпреваруваат со голем број балкански екипи. Веќе традиционално охридските бели ќе бидат дел од престижниот меѓународен фудбалски турнир Балканика Куп 2017, што ќе се игра во Сандански, Република Бугарија, од 8 до 16 февруари. Друштво на охриѓани на овој исклучително силен турнир, кој има карактер на мини балканско првенство, ќе им прават повеќе фудбалски гиганти од регионот, како Црвена Звезда Белград, Партизан Белград, Левски Софија, Лудогорец, Славија Софија, Локомотив Софија, Локомотив Пловдив, Ботев Пловдив, Раднички Ниш, Работнички Скопје, Пандев Струмица и многу други. Имаме учество, можам да го промовирам, нашето учество на Балканика Куп. Тоа е еден вид балканско првенство во фудбал, на кој што учествуваат екипи од рангот на Црвена Звезда, Партизан, ЦСКА Софија, Вардар, Работнички, ПАОК од Грција, Лудогорец од Една балканска... Еден вид балканско првенство. Балкански кремене, така, можам да речам. Ние ќе учествуваме со две генерации, односно генерација на деца родени 2006-та и генерација на деца родени 2004-та. Охрид Топ Тим со задоволство ја прифати поканата на организаторот да се надпреварува во две возрастни категории, и тоа со генерација 2004 и генерација 2006 година. Групите на турнирот се веќе излечени и со сигурност можеме да кажеме дека не очекуваат исклучително интересни и возбудливи фудбалски надпревари со мощни атрактивни противници. Денеска во регионов променливо време со врнежи од дожд.
Посвежо време и пониска температура се најавува од петок. Дневните температури од петок ќе бидат во опаѓање. Утре ќе има повремени врнежи од дожд, а на високите планини повремен снег, почесто до предпладневните часови. Ке има услови за појава на грмежи, особено во југоисточните делови. Во дневникот на УДВА следува временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија УДВА, го следевте првото издание на Дневникот. Екипата на УДВА ви посакува пријатен ден.